Владиниот тим, предводен од премиерот Никола Груевски, денеска во Анкара пред представници на околу 70 турски компании ќе презентира погодностите и условите за инвестирање во Македонија. Премиерот Груевски ќе има средби со државниот врв на Турција. Од Анкара, Слободан Томич. Во неговата вечна куќа сакам посебно да изразам задоволство од фактот дека името на Ататурк и неговото семејство е тесно поврзано со Република Македонија. Факт што не прави горди и представа нишка, која цврсто ги поврзува нашите народи и уште повеќе наврзува на трајно пријателство и континуирано напредување на односите на нашите две земји. Овие се зборовите кои ги напиша утрово во спомен книгата премиерот Никола Груевски во мазореот на Кемал Мустафа Ататурк, првиот човек на владата на Република Македонија, и делегацијата која предводи, говорат за странските инвестиции и можностите од Турција да дојдат во Република Македонија. Во текот на денот, премиерот Груевски се очекува да се сретне со неговиот колега, господин Ердоган, а исто така, на крајот на денот, ќе го посети големото народно собрание и ќе се сретне со шефот на државата. Од Анкара, специјално за Македонската радиотелевизија, Слободан Томич.